тоа не беше Iron Man. Тоа бев јас со маска од Iron Man. Маска која што ја позаимив од Марко, еден од најталентираните ученици во STEM академија. Ова е Iron Man маска, сам ја направив. 3D принтана е целосно, има моторчиња, се отвара, многу е интересна. Тој е наш гостин во новата епизода на уште еден подкаст. Заедно со Жарко Попилиев, извршен директор или креатор на STEM академија. Нашата девиза е, користиме една реченица од Алберт Ајнштајн, кој што вели мајндсетот со кој што се креирал одреден проблем, со тој мајндсет не можеш да го решиш. Во Македонија има многу талентирани деца кои што се разбираат од роботика и освојуваат први места на меѓународни надпревари. Лани на надпреварот една од најтешките мисии беше куглање. Роботот треба да пушти кугла и има кегли. Нашиот робот константно ги рушеше сите кегли. Доаѓа од грчки телевизии, го снима пуштањето, од сите аглини го снима роботот. А башка роботот со македонско знамени беше, така да многу голема промоција правевме во Средбрција, например. Ќе зборуваме за иднината, за науката, за технологијата и за тоа како STEM образованието ги подготвува децата за реалните предизвици. Може вака да продолжиме? Значи, можеш и да ја спуштиш и да летнеш, тука, па ние да си продолжиме со Марко Муавет. Може да почнеме? Може. Ова веќе се снима, така да може да иде во етер како најава. А да спремаме интересна најава и тоа ќе биде добро. Ќе се потрудиме до душа да биде добро, па ќе видиме. Ќе видиме Да. како ќе испадне, добро. Идеме? Ајде. Идеме. Уште една епизода на уште еден подкаст. Денес имаме посебни гости, директорот на STEM академија Жарко Попилиев и еден од најталентираните ученици Марко Ангелов. Прв пат имам гости, двајца гости уствари на подкаст, така да може и јас да бидам гости на овој пат. Добре дојавте. Добре, најдовме. Добре, најдовме. Фала ти за поканата, уствари, вака со бајлечки, нели? Да, Ама ќе го истераме денеска. ќе го истираме. Добро, кафето го испи, така да веќе. Така. Кофеинот ми е више на ниво и допаминот ми е више качен, така да нема проблем. Сега, ти мислам дека имаш искуство, ама во телевизија имаш нешто Да. спорно, така. Да. Марко, ти си прв пат ако не се лажам. На подкаст, да, прв пат сум. Да, а иначе- на телевизија сум бил неколку пати. Да, па добро, ви имате веќе искуство, бе, готово. Осте вака што изгледаме, ние после ќе се покажеме поише. Така. Ова од почеток е онака. Кажи ми само дали добро те најави STEM академија директор. Извршен директор. Горе доле тоа е тоа. Уствари и креатор на STEM академија. Да. И е оснивач на STEM академија. Така. И Добро. доволно добар. За почеток да не обременуваме многу луѓето. Со титули. Само одма да кажам STEM, значи Science, Technology, Engineering and Mathematics. Наука, технологија, инженерство, математика. Така. Превод, уствари STEM е тоа. Ако може да Да, постои а- некоја дефиниција, уствари. Види, како дефиниција, тоа е еден вид нов предмет. Последниве 20-30 години во свет кој што се фура на некој начин, каде што се пристапува кон решавање на проблеми од секојдневието, меѓутоа каде што се користат сите овие знаења од наука, технологија, инженерство, математика. Значи не само од еден аспект, него решавање на проблемот од сите овие 4. Добро, вака изгледа доста интересно. 20 на година веќе е овој предмет во свет и покажува одлични резултати. Знаеш како, формалното образование не ги подготвува децата за иднина. Например, еве се појавуваат голем број на нови професии, нова технологија и така натаму. И сега како децата кога ќе завршат школа или така натаму, како они да бидат спремни да знаат да ги користат тие работи, да знаат да соработуваат, да знаат како целото тоа да го решаваат. Еве, вештачката интелигенција, например, е нешто што е од пред година дена. Значи, како вие ќе спремите некој човек или некој кој што кога учел не постоела вештачка интелигенција, ама еве сега се појавува и како се бара на пазар. Значи тоа е тоа кој што ние работиме на мајндсетот, на начинот на размислување кај децата, како да
да прифаќаат идеи како да прават решавање на проблеми, како да ги решават социјалните вештини. И уште одреден елемент од типот на само доверба, поставување цели, вредности, уверувања и така натаму и така натаму. И сето тоа е еден вид на така интересни функции во самиот мозок кои што треба човекот да биде спремен за да може да се справи со било која ситуација. Мислам, сега ти одговори на прашањето зошто STEM академија е важна. Да. Де факт. Да, во принцип. Знаеш како, формалното образование како што е такво какво што е формирано крајот на 19. век, за време на индустријската револуција. Добро, да. Да. Не, и претходно. Концептот е за време на индустријската револуција, каде што идејата било да, не 19-тиот, крајот на 18-тиот век. Добро. И индустријската револуција токму да креира работна сила која што веднаш ќе се вклучи. Кој што веднаш ќе се вклучи во производствениот процес. И сега за таа работна сила што било потребно да Повличи го маса микрофонот неке тебе. ево вака. Не можеш и надам овака да го така. да. Добро? И што било потребно да слушаш, да изведуваш прецизно задачи и да ги повторуваш тие задачи. Ама сега светот се менува, непредвидливо се менува, не знаеш како, и тие способности, тие работи што ги учат децата на школа и тие вештини, реално не се употребливи за ова време. За оваа доба. За ова доба, каде што е веќе информацијата, каде што веќе треба ти да знаеш како да ја најдеш информацијата, бидејќи сега имаш море на информации, да знаеш како да ја истражуваш таа информација, да знаеш како да ги заборавиш тие претходно работи што си ги знаел, пошто нели се сосема неупотребливи. Добро, види, ја најдов негде, значи во светот веќе STEM академијата е као редовен предмет во школите Америка, Да. Велика Британија, Јужна Кореја, чак и во Сингапур. Значи земите кои што реално и децата покажуваат извонредни резултати на тестови, на надпревари и така натаму, значи сето тоа е базирано токму на овој STEM предмет, во принцип. Добро, мислиш дека треба да го има во формално образование кај нас? Треба да го има и треба да сериозно да се работи на сите тие работи кои што ги кои што се постигнуваат со STEM образование. Значи ние како ние сме непрофитна организација. Постоиме повеќе од 13 години, 14 години. Ние сме единствена тука во Македонија организација која што е глобално акредитирана. Значи не сме во министерство или нешто, ние сме глобално акредитирана под акредитационо тело за STEM. Тоа е Данска, препоставувам. Не, Лего во Коцки. Соединените американски држави. United Лего Коцки, States. после ќе кажеме, Лего Коцки да се само еден елемент. И работиме 14 години. 13, повеќе од 13 години и за да го пренесеме на знаењето на децата кон децата, значи не можеме ние да им збориме критичко размислување, проблем солвинг, ние ги користиме Лего коцки, самите коучеви на самиот час имплементираат одредени коучинг техники каде што нели фокусот на децата е кон Лего, кон решавањето на проблемот. Меѓутоа се спроведуваат многу коучинг техники околу социјални вештини, околу уверувањата. Можам јас ова или не можам? Самодовербата. Значи пак правиме мој за тој мајндсет што го спомна преска. Пред се околу мајндсетот. Знаеш како, Тоа е темелот на нашата девиза е користиме една реченица од Алберт Ајнштајн, кој што вели мајндсетот со кој што се креирал одреден проблем, со тој мајндсет не можеш да го решиш. Аплицирај го тука во 30 години кај нас, например. Значи мора да дојде одредена револуција за да направиш нешто. Значи мајндсетот што креира одреден проблем и затоа работиме многу на мајндсет. И така. Ајнштајн. Ајнштајн. Ајнштајн, да. И работиме. Да. Марко, кажи ми, ти си кажа дека 13-14 години, така?
постои STEM, Така. а Марко, ти си у STEM колку време? Јас сум 8 години. во 8 STEM. години? Да, уште од кога имав Вау. 10. Да. Одамна. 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 Тора сега имаш 18, значи. Да. Добро. И би сакал да го представиме новиот, тоест третиот гостин кај нас по овој подкаст. Ова е Ова е Ironman маска. Сам ја направив. 3D принтана е целосно. Има моторчиња, се отвара, многу е интересна. добро. Кажи ми, така ја уште одма сакав прво за не за да спомнам, ама влеговме малку длабокото со Жарко. Да. Кажи ми, да, кажи ми се, ова го направи само свари, така. Да, Добро, на 3D принтер. Можеш да ми објасниш како тоа функционира? така. Мислам, што треба ја да знам за ова да го направам? Па за ова први на интернет најдов модели од вистинската нели маска како што е од филмот. Добро, Iron Man. Така, потоа потребно е да се подели на делчиња, зашто не може одеднаш да се испринта целата на принтерот. А кај не е 3D принтер? Го купив, има во Македонија. Во Анхоч ги А имаш продава. имаш ти Имам 3D јас, принтер. имам јас, да. Ние имаме фабричка производство. Добро. Да. И препоставам купуваш пластика нешто. Да, треба баш така. Купуваш пластика, ја ставаш во принтерот, му го пушташ моделот и он го принта. Но тоа не е се, нели? Добро. Потребно е после да се склопат деловите, па да се поврзат сите моторчиња каде што треба, да се направи електрониката се да се поврзе, да се направи програма да работи како што треба. Зашто сите моторчиња треба да бидат синхронизирани едни со други, да работат точно секвенционално. Убаво да се Добро, може да ставам да пробаме? може секунда. Само да ја поврзам. Iron Man. Ајде, Iron Man. А ова со моторчиња препоставам дека го научи STEM. Да, делот од тоа што ми помогна да ја направам маската го научи во STEM. Така. Ајде. Еве повели ставија, има копче оваму кај брадата. Ево, Аха. ќе го стиснеш и ќе се отвори. Охо. Може вака да продолжиме? Значи, можеш и да ја спуштиш и да летнеш, тука, па ние да си продолжиме со Марко муавет. Дечке се враќам за неколку дена. Ајде. Договорено. И јака работа. Браво, секоја чест. Браво. Еле? Добро. Не ми се верува. Што имаш друго направено нешто вака? Па оваа маскава е еден од проектите нели што имам направено. Работам на авиончиња на Даленско, тие ми се у последно време многу интересни. Баш така како прилика волкави модели, распон на криво од 80 сантима до метрови. На некој начин на дронови работиш. Да. Така? Дронови, баш. И, Помодерно. и дронови, и исто така, сакам работи што летаат. Добро, браво, браво. Ајде се вратиме малце на STEM. Рече ово формалното образование би требало да има. Што треба да направиме ние како држава, односно како сега да не почнеме влади чуда Не, едно не, друго, не, меѓутоа види. генерално зборам, Види, кога што збориме- треба во образовниот систем да смениме за да го имаме STEM како дел од нели она формално образование што го спомнав. види, И STEM, да има, извини, да има повеќе деца кои што ќе може тоа да го направат. види, не е само како STEM, можеби е повеќе околу нели мајндсетот преку STEM е као алатка. Ние сме фокусирани на мајндсет, меѓутоа со STEM се учат и други работи. Она што еве на пример мене многу ми смета во формалното образование е како во формалното образование се потенцираат грешките. Океј, ти си сгрешил и не само што се потенцира, туку и се казнуваат грешките. А реално грешките се начин на кој што ти учиш. Еве земи го Ники Лауда рекол кога ќе победам не учам ништо, кога ќе изгубам тогаш учам. Тогаш гледам како бил моторот и победата доаѓа како резултат на голем број губење. Да. Или еве ние кога сме биле деца,
секогаш кога ќе се обидеме да проводиме, кога ќе сме паднале, нашите родители да не караат. Мислам, никогаш нема да проводиме. Тоа го прават во формалното образование. Ако некогаш се потенцира цело време грешките, човекот детето нема да нема да сака да сгреши. А ние правевме еден социјален експеримент. Социјалниот експеримент одеше вака. Взимаме едно дете, му даваме материјал да научи. И после го проверуваме, гледаме дека материјалот го знае, го владе. На часот наставничката го станува и му поставува прашање. Да. Прашање кое што знаеме дека го знае. И во тој момент некој негово другарче му подшепнува одговор. Што мислиш? Погрешен одговор. Што мислиш? Кој одговор го кажува детето? Погрешниот? Погрешниот. На другарчето. Во 95% од случаите го кажува. Зошто? Затоа што вика, секојаш ќе рече, не сгрешив јас, не сум јас тој што сгрешив. Другарчето сгреши. Значи, тоа е една од карактеристиките на формалното образование, кој што значи, не треба многу да се сменува STEM и така натаму. Доволно е да се почне од одредени пристапи. Или се учат неповрзани факти. Цело време се учи бројки, неповрзани факти, кај што децата не може да го видат тоа. Не може да видат употребната вредност. Место да учи за својата биологија, како да биде здрав, детето учи за нервниот систем на дождовна глиста. Не може да го асоцира. Не може да види каде е што е. Да, ова беше добро, нервниот систем на дождовна глиста. Тоа звучат биологија. Не, стварно? Марко? Стварно, да, можам да потврдам. Нели навесто да учи, окей, имаш хормони како да јаглен како да се грижи за своето здравје. Да. Точно така, да. Вау. Што се смени, еве, на пример, од колку, да рече 13 години? И што се смени од тогаш до сега? Препоставам дека и систем е сменето, мислам и целата функционирање на академијата. Види вака, се академијата, како ја гледам јас? Академијата ја гледам како место и за личен развој. Значи, ние како луѓе внатре многу се сменивме. Значи, ние цело време сме во развој, цело време учиме, применуваме, воведуваме одредени техники, ама знаеш како тие техники или тие принципи, ако не ги применуваш, ако не ти се во тебе, не ги применуваш, нечесно е само да предаваш за нив, а да не ги користиш, да не ги применуваш. И со самото тоа применување станува апгрейди на самите личности, па и на сваќањата внатре во организацијата. Значи да, имаме програми, ние работиме со деца од 5 до 16 години. Што може тоа дете од 5 години да направи? Може многу. Повторно велам, Не, гледам дека нели и на вебсајтот ваш STEMacademy.org, гледам има тука нели програми. Так. Повеќе. Се има од 5 до 6 години основни принципи на STEM, социјален и емотивен развој. Да. Значи, ние имаме конкретно за децата од 5 години, Мислам, не знаеш што те прашам, сега на пример некој дете од 5 години, мислам. Значи како што кажав, лего-куцките се само фокус. Значи како се склопува, да, учат многу, моторика, ако се стави, претпоставам. да, моторика и така натаму. Меѓутоа, првен учиме само доверба, односно вежбаме. Кога ќе го добијат децата моделот, првен се плашат. Викаат, како ќе го направам ја? Кај можам ја ова да го направам? направам? Кај можам јас ова да го направам? И со водство, со мотивирање, детето доаѓа до резултат. Сега кога ќе дојде до резултат, тука е само довербата покачена, плюс во текот на работењето се прават грешки. Од инструкции, дури ние на некој час имаме намерно грешки во инструкциите, за да ги измрдаш од комфортна зона децата. Значи, дека не е straight forward, дека животот ги учиш на животни вештини, дека не е straight forward целото, не е само, него окей, на претходно што го кажав, грешките не се страшни. Хајде да видиме како да го поправиме. Плюс имаме посебни часови околу емотивната регулација. Значи, многу е важно
барем од таа возраст да почне да ги препознават емоциите, пошто нели емоциите како ти влијат, ти ако си љут, така ја перцепираш и околината и цело време така и се однесуваш. И што ситуацијата не мора да е таква, него напротив. Така да тие се тие вештини кои што велам децата склопуваат. Меѓутоа позадина се работат овакви вежби кои што се невидливи за децата. Децата си го гледа, меѓутоа детето искуствено тоа го гледа. И не само тоа него искуствено го склопува моделот. А што ќе биде ако имам еден запчаник, па голем запчаник на помал запчаник? Пробај, види. Проба, побрзо се врти. Ај сега смени го запчаникот. Поспоро се врти. Знаеш, детето само заклучува, не му се кажува одговорот. И тука го вежбаш на љубопитство, го вежбаш на ресерч, го вежбаш на критичко размислување. Многу работи цело време на практичен начин ги вежбаш. Велам, ние во самите часовите како имаме вградено техники од, да речеме, одличен развој од Тони Робинс, од Питер Сейдж, од било што, се со цел да постигнеме таков мајндсет, нели, да направиме апгрейд, да направиме критична маса на деца со апгрейдиран мајндсет за да можеме да ги решиме проблемот. И тука ќе дојдам, вика Вовет во роботика. Може да му објасниш тоа малце повеќе? Да, дали има врска нешто со зашто вака некој неуко што ќе гледа ќе си го поврзи дефинитивно со воведот во роботика веќе почнува сега на тие лего модели. Извини, само ова ќе го кажам, обновливи извори на енергија. Да. Ендоставни моторизирани машини, роботика, Mindstorm Education. Да. Добро. Едно по едно ќе објасниме. Значи, вака. За движиш еден робот, првен треба да ги знаеш основите на механиката. Значи, роботот се движи и треба да знаеш каде треба да се, како да го придвижиш, каде сила некоја треба да се употреби, како да употребиш таа сила. Од друга страна, веќе сега на овие часови, почетокот на роботика и сериозната роботика се работи со мотори, со сензори, со одредени електронски елементи, да, тука има моторчиња. Добро, препоставам дека Марко го има поминато ова све, така? Се разбира. Не да го има поминато, не да го има поминато. Се гледа. Да. И они веќе почнуваат како и да го програмираат тоа, пошто нели добиваш сигнал од сензор, па што да направиш, како да направиш и така натаму. Значи тоа е почетокот на роботиката и после одиме посериозни задачи. Значи одиме на надпревари, по едукативна роботика и автоматика, пошто ова е дел од автоматиката, значи не е баш роботика, меѓутоа автоматика е повторно имаш. Веројатно и од тоа има нешто. И од тоа. Да. И ние со гордост можам да кажам сме единствена организација која што има од Македонија, кој што има сериозни успеси на глобални меѓународни надпревари. Значи, First Lego Либан, освоивме второ место. Сега Тоа го планирав за малце подоцна, ама чим го кажат, докажи си. Така. Ајде да прекинам тука. Да. Добро, отприлика тоа е, значи, за роботика. Значи, мене добро, вака сега не уксум за овие работи. Меѓутоа, ми се кристализираат, ми стануваат се појасни. Кажи ми, како успеа, мислам, од кај ти текна да го донесеш STEM во Македонија? Овде мора да има некоја интересна прича. Ајде вака. Мислам, не може да седиш вака на кафе и слушаш од утре STEM. Ме разбираш? Јас пред да работам STEM, јас работев за една американска компанија која што работевме тука USAID проекти и така натаму, каде што јас бев задолжен за делот на иновации. Значи збориме пред 20 години. Делот за иновации
И секогаш кога баравме кај младите, кога баравме одредени иновации кај младите, она што највеќе најиновативно беше онлайн шопинг Да, вебсайт. да, пред 20 години. И значи не е можно дека Баш иновативно. не е можно да е тоа иновацијата и нели онака размислувавме, анализирав многу и видов дека у принцип да недостатокот на иновации се баш заради школството, заради начинот дека ти треба вака да учиш. Дека ќе правиш она што ќе ти се каже, нема ти да истражуваш. Нема да грешиш и така натаму и така натаму. И реков дека окей, за да го решавам тој проблем тука во Македонија, мора да се вратиме бајаги назад на почеток кај децата, за да почнат они така да размислуваат. И така почна идејата. Ајде да видиме што е тоа што постои, како постои, стапив во контакт со голем број на организации, на каде што STEM и сето тоа беше нешто на сосема друго ниво. Стапив на контакт со Lego Education и видовме одредени програми и така натаму и така почна целокупната приказна. Знаеш, и од тогаш секогаш цело време сме во развој, секогаш ги менуваме, ги апгрейдираме програмите, бидејќи децата од пред 20 години или 15 кога почнувавме со сегашните деца, па има голема разлика. Има голема разлика и затоа цело време сме во развој, во уведување на нови техники и така натаму. Добро, го спомна се вакво кажи го Lego Education, а и вака да ја споиме приказнава како се поклопуваат STEM и Lego. Зашто знаеш она обично кога ти им кажам на некој STEM образование го поврзуваат со Lego коцки. Аха, она со легото. Да, зошто е тоа така? У принцип еден од водечките провайдери за STEM образование е Lego Education. Значи посебен департамент од Lego кој што се бави со образование. Меѓутоа STEM не е само Lego. STEM има значи ние тоа е значи некој делче од целиот процес на меѓутоа е најинтуитивен и наједноставен име за децата. Ево на пример ние пошто ние сме единствено акредитирани, глобално акредитирани тука во Македонија, имаме контакти со други акредитирани глобални фирми, организации кои што се бават со STEM образование. И кај нив не е само Lego. Значи некои немаат ни Lego. Мислам да се разбереме. Кај нас е така затоа што и ние го избравме, да речеме Lego Education повторно затоа што на некој начин учењето на децата што го прават низ игра, го прават низ Лего коцки. Значи кога ќе им ги дадеш Лего коцките на децата, одма фокусот, они се одма се фокусира на тоа. Така да и наједноставен начин е децата учат низ игра. Мислам професор Рајовиќ кажа, вика, ако му даеш ти на дете да учи, фокусот му е 10 до 15 минути. Ако му дадеш да игра. Ако му дадеш да игра, колку можеш? Цел ден. Ето. Сега, таа игра ако искористиш да му бутнеш одредени работи на детето, тоа е ќе учи преку игра. Просто е просто. Баш така. Колку добро звучи вака. Зашто немаше у мое време вакви работи? Имало негде усвари. И сега е твое време, Бујрум. И сега е твое време. Да почнемо почетокот, Нема проблем, да. Знаеш колку родители бараат, може ли ние нешто? Баш така, зашто го немаше у мое време. Вау. Спомнаа неколку пати дека сте единствено акредитирани во Македонија. Што значи тоа превод? Дека има и други неакредитирани, дека вака сега, види се, во Македонија нели претприемничкиот дух е малце ќе видам јас нешто правиш ти, па ќе правиш ти подкаст, ај сега јас ќе правам подкаст. На пример. Немај подкаст да правиш омно. Други идеја. Друго нешто, види. Имаме фризерница, одма ќе отворам и јас фризерница.
продавничка и така натаму. И да се појавуваат и други во Македонија и агресивни и така натаму. Меѓутоа ние 13 години го работиме на начин на кој што треба да се работи. На начин на кој што цело време сме во разбој. Во една програма ние кога развиваме учествуваат од психолози до инженери. Значи не е само основата е Lego Education, меѓутоа за самите часови да се изведуваат и да се постигнат цели, не е само да се склопи по инструкции робот или како и да е, него сосема други се. И позадинскиот дел што го спомнавме. Ој, многу пред се. Тука ни е нас вредност. Усвари тука е разликата во однос на. И ние акредитацијата доаѓаат, не проверуваат процесите, материјалите, часовите, аутпутот, резултатите од родителите и така натаму. Друго, колку деца имаат поминато кај вас? Некаде, мислам, бројка од прилика не. Вака сега, ајде вака. Во моментот имаме некаде околу 260-270 деца во моментот кои што се посетуваат некоја програма во STEM академија од 5 години до 16 години. Некаде за овие 3-14 години проценката е околу 5000 деца имаат поминато во барем една програма од STEM академија. 5000 деца. Добро, барем неколку од нив да имаат. Еве го човекот. И не е само он, значи имаме. Знаеш како? Ние работиме со деца до 16 години. Чекај, ти имаш се 18. Тоа сакам да ти кажам. Добро. Тоа е поентата. Што правиме понатаму? Ние ги оставаме децата. Значи ние со тие деца што сакаат да продолжат, ние ги вклучуваме повторно во едукативниот процес. Тоа е едната работа, затоа што еден вид на мотивација и за децата што се над 16 години, меѓутоа и за помалите деца кои ќе видат, Марко е во STEM академија, селебрити више, знаеш. Сега Марко свари, сакаш да кажеш дека ќе биде дел од едукативниот процес као коуч, Он више. Да. Он више држи часови. Да. И Честито. више држи часови и не само тоа, него и више работиме одреден број на истражувачки и развојни проекти. Кажи се нешто за тоа, ајде, те чекав. Значи имаме голем број на проекти кои што ги Сам си спомна се, тоа е. Да. Ајде, нешто пушти водичка малку. Еден од освен надпреварите кај што ќе збориме после тоа, сега еден проект кој што го работиме со една македонска фирма во автоматизација, развој и автоматизација. Добро. Значи ќе работиме куче. Роботско куче од типот на овие кучињата на Boston Dynamics. Само нема да пукаат како на Boston Dynamics. Да, тоа е еден онаков интерен проект кој што и да се пробаме. И до кај сте? Сега го Чекај се и Марко и ти се вклучен така во. Марко е тим лидер во Така? Да. Браво. И до кај сте? Па само што почнавме. Уште сме у процес на размислување како што треба да биде во дизајнирање на куќето. И колку време би требало тоа да се реализира? Вака мислам сега. Па- Слободна проценка, не е. Вака неколку месеци би ни требало, така барем ние мислиме сега. Ако се ни оди според планот до септември да го завршиме. До септември. Да. Добро. Така да ќе навикнеш у септември тука. Со робот, да трча тука нешто Ќе да го прави. снимаме тука, да. Куц. Куц, баш така. Баш така. Добро. Какви проекти до сега си работил? Во Спорам за STEM, да. Па уште од кога бев мал, нели почнавме како што кажа Жарко со Да. основни. Јас почнав од 10 години, не почнав од 5. Со основни машини, запчаници како работат, макари како работат и различни модели правевме, кранови, залостови да научам, катапулти и тоа се ми беше многу интересно и нели како напреднував, после потоа вклучивме и моторизирани беа вилюшкари правевме некои. Такви беше
како дете ми беше многу ептен, многу интересно. Погодам, да погодам многу кај научив од ќе тоа. се запишуваш факултет. Ајде пробај. Машински, Не, електро. да. Тука е Добро, тоа е негде. тоа. Тука е, да, тука негде. Тука. Тоа е тоа. Добро, сега дознам дека си дел од некој тим што се вика Spacewalkers. Така, точно. Ај нешто за тоа, што тим е тоа? Тоа е тим кој што се надпреварува на надпревари. Почнавме First Lego League да се надпреваруваме. Тоа е Добро. надпревар, нели, од типот треба да се направи робот кој што автономно треба да извршува одредени задачи. Ние си ги викаме мисии. Има како Добро. на некоја маса што се има одредени задачи. Треба роботот да помести некоја количка или да стави некоја коцка од едно на друго место, да следи линија. И колку повеќе задачи ќе изврши, толку поише поени ќе направи. Надпреваре. Има одредено време, нели, за колку треба тоа роботот да го направи. Кој поише поени ќе направи, тој и победува. Чекај сега кога сме кај ова. Има една анекдота која што ми ја кажа за тебе. Мислам дека тоа се случувало во Либан. Ако не се лажам, на некој надпревар. Вика, Марко биш уште мал, не знаеше добро англиски. Да. И вика, ја научи презентацијата на памет, на англиски. Како? Така. На тие години тешко, многу тешко ми одеше англискиот. Аха. Не знам зашто, сега добро го знам. И тоа на памет го научи се онака што да кажеш. Да, точно, све на памет го научив како треба да го кажам и така го кажав таму. Браво. Не ни приметија. Добро, кога сме кај надпревари сега, сте учесувале на неколку надпревари до сега. Тоест на повеќе надпревари. Повеќе на Така, ја спомнав Либан, Грција, Крит, не знам сега каде на други места, Словенија и така натаму. Да, и во Словенија. У Словенија таму кај што сте направили узбуна со тушот, со пареат. Да, кај што ја кренал во воздух цел хостел. Да. Вика, прашај го, вика хостелот, вика кога беше вика дигнат у воздух пожар, не знам што, тоа пареа. Паре од туширање, да. Како? Па за топла вода туширање И се активираше се алармот. активираше алармот. Се активираше. И цел хотел свираше. После знаеш онака као ја бркаш парејата надвор од простор. не, па мора да има такви дешавки. Да, мора да има. Значи, интересни дешавки, колку сакаш по надпреварите. Да, ете, во Либан 2018-2019, значи сериозен надпревар, каде што Кај беше у Бејрут? не е во Библос, Аха. Добро. во Библос, а првен за да се квалификуваш треба да освоиш одреден број на поени. И таму кога дојдовме на надпреварот, значи имаше некој колку од 40 кусур земји, 150 тима, Така нешто имаше. така Многу. нешто. И тоа земји како Германија, Франција, Америка, Јапонија, значи Да. идеш со Високотехнолошки земји кои што- развиени. кои што има традиција. Второ, тимовите има интересни спонзори од типот на Samsung, на Телефоника, Movistar, на LG, на Deutsche Telekom, значи кои што не само им ја финансира технологијата, него го финансира и патот и развојот и се тоа што е А ние одиме со Ние Пари од собствен правевме джеп. фандрейзинг, некои активности, окей, добро, собравме, од 20 собравме. Добро. И таму кога дојдовме, темата Into the Orbit. Иновативно решение, со проблем кој што астронаутите се сретнуваат додека орбитираат во земјината орбита. Тема па уште Истори треба да најдете решение за за нешто. да. Видовме ние кај сме слаби, видовме каде можеме да добиеме поени и го имавме тој мајндсет. Го имавте, Марко? Имавме мајндсет и второ место, освоивме второ место. Второ место. Од тогаш Конкуренција со Кореја, со Јапонија, со Германија. Yes. Да. Yes. Единствено Вау, тука браво. од Македонија кој што значи знаеш како кога идеме на надпревари не идеме да се прошетаме. Идеме да направиме нешто. Реално. Да и од победиме. тогаш Така, па и тоа е. па
значи не е ајде да се прошетаме, ајде да видиме, идеме да направиме нешто, да научиме, да стапиме у контакт со нешто, нели не сме ние најпаметните. Океј, ајде да видиме што може да научиме, што можеме да купиме, што би се рекло. И од тогаш стално имаме голем број на надпревари, дури First Level Liga, тука македонските надпревари стално ги победуваме во категоријата на роботската игра и во категоријата на роботскиот дизајн, секогаш сме први. Последниот успех лани во април, се више лани, 24 на Крит, роботска олимпијада. Роботска олимпијада. Зар има роботска олимпијада? Значи на таа глобална роботска олимпијада учествуваат 45 земји, 1440 тима. И учествувавме со 2 тима. И таа тешката категорија. И бевме апсолутни победници. Прво и второ место. А баш кај што земавме и други награди за презентации. Да. Ние во Македонија имаме шампиони, ама никој не знае за тоа. Или па многу малце знаат. Многу малце знаат. Зашто? Па знаеш како некако темата... Правиме мовет за, ама не, таа е добра тема, правиме мовет за роботика, за деца, за тој мајндсет што го збориш ти. И во конкуренција со овие високотехнолошки развиени земји кои што имаат таа традиција што ја спомна, ние сме први во некои сегменти и во некои надпревари, не знам. Така. И Македонија, еве сега се спремаме пак за тоа сакав ја да го врзам и сега се спремаме пак има надпревар на Крит исто роботската олимпијада. Сега ќе одиме со 3 тима и се обидуваме да собереме некакви спонзорства, некој да помогне за да не ги плаќаме, ако ништо друго трошоците. Некој што ќе го поддржи тимот, децата, да може да ја представуваат државата преку... Ете така. За жал сега фидбекот е многу слаб. Повеќе подобро е да спонзорира некоја пејачка, повеќе ќе направи или некакви... Сега малце јас малициозен, ама сватиме, значи имаме деца со кои што правиме чудеси, каде што кој ќе видиш дел од фирмите или дел од со кого сме стапиле во контакт да спонзорира пејачи од Србија и така натаму, и тоа со гордост го кажуваат, меѓутоа кој ќе кажеме, слушај, 2 тима, 3 тима, деца, растур прават. По колку? По 4-5 деца? По колку се? Овој пат е по 2 до 3 деца се. Значи правиме за 10. 7 деца и 2 кулчеви. Толку. Значи не правиме мовет за некои милиарди. Добро, меѓутоа за таа цел, односно собирање некакви средства, ајде да речам, или спонзорства и така натаму, ќе организирате настан на 24-ти. Така. Овој месец во Биргарден. Водител Сашко Коцев. Да, не се водител сите Сашко дека, Коцев. Да, не се сите дека немаат осет. Да, стапивме. Така, добро. Стапивме со Сашко, онака водичен, добро, дај ќе помогнеме што како. И сега ќе правиме на 24 февруар во Биргарден, ќе правиме фандрейзинг, еден вид на настан, кај што ќе поканеме и ќе видиме што како ќе се одвие, очекуваме одредена сума да се собере. Значи пред се да се покријат трошоците за децата. Од 19 до 21 часот. Од 19 до 21 часот. Добро, и на кој начин ќе може да се соберат тие средства, да речем? Да, таму... Ти има карта? Како? Не може баш со карта. Тука нешто ујапа, и такви работи. И не ќе ме довлегуваме во такви... во такви... Имаше една таква дешавка. Да. И тоа е еден како да кажам, ситуација. Меѓутоа, очекуваме дека ќе дојдат фирми кои што на лице место ќе... не разбрале, меѓутоа ќе дојдат и ќе ги видат децата. Децата ќе ги покажат роботите што направиле, ќе покажеме видеа, ќе се уверат, ќе видат колку децата реално вредат и колку децата знаат и колку труд пред се имат вложено за да се стигне до ова ниво. И ќе може кој било да отиде на настанот?
Па да, Еве, јас идам, идеш? готово, Идеме. готово. Јас на крајот сакав да те поканам, ама чим сам си се покани, добро дојден си Јоцо и како. Идаме, ти сакаш каниме, не, ја тоа. Тоа ти е. Да. Добро, како Марко се? ќе го пуштиме Јоцо? Ќе го На врата, пуштиме, да. како се разбира. Готово. А да дојдам со вас вамо на Крит. Ќе снимаме нешто, знаеш, видев се ово. Да. Беру. Секако. Оу. И како се подготвувате? Шо, мислам, ај нешто за надпреваров сега, шо, еве, за Крит. Шо тема е? Па секоја година има нели различни мисии, од прилика се спортови роводот кој што треба да ги изврши. Како типот маратон треба да изврти еден круг околу масата што е и со тоа треба да следи линија, има како една црна линија која што треба ровотот да ја следи и се добива поени, до каде ќе стигне толку поени ќе добие. Потоа има голф, треба ровотот да земе едно стапче и мали топчиња да ги погоди точно во дупката. Најтешкото. Најтешко, тоа Ствари. Како е, че ја тоа не можам да го погодам не робот. А не робот. да. Мислам, Баш така. Значи, Ептен. извини, само како куриозитет лани на надпреварот една од најтешките мисии беше куглање. А роботот треба да пушти кугла и има кегли, не знам, 10 кегли. Аха. Нашиот робот константно ги рушеше сите кегли. Ние знаеме како го правевме за да ги рушиме. Значи константно доаѓа од грчки телевизии, го снима пуштањето, од сите аглини го снима роботот и Бро. а башка роботот со македонско знаме ни беше така да многу голема промоција О, правевме во уште Грција, браво, на пример. Да. Бро. Да. И сега имате тема, значи го ствари поише теми се. Да, поише. Да. Околу 5-6 мисии се што треба да ги направиме. Тепате. Ќе победиме се разбира. Не е прашањето дали ќе тепаме, дали ќе бидеме прво, второ и трето место, тоа е више работата. Да. За првото е резервирано, него второто и третото дали ќе бидеме или нешто. Да. Ствари чек, ствари да, 3 тима. Прво, второ, трето. И можно ли е тоа? Зашо Ние сметаме дека е можно и види сега, стварно напорно работиме, крвнички работиме, викенди. Као се спремат? Викенди, сабота. Сега ќе почнеме и недели, како приближува надпреварот. Па. И седиш, работиш. Нема друг начин, значи нема шорткат. Седиш, работиш, поправаш, грешиш и Тоа е така фала. натаму. Нема шорткат. Кажи ми едно прашање вака, сега ми текна моментов. Ако можеш да, не знам, да создадеш некој иновативен изум, производ или што иде, што би било тоа? Тоа е интересно прашање. Така, малце тешко прашање, знам. Малце тешко. Во моментов, Па, ако би да, можел еве. Па не сега туку и генерално за може и понатаму вака. Што би сакал да некој изум така да направиш? Па сигурно некој изум што би помогнало како на повеќе луѓе. Мислам, тоа е целта, нели, на се што се прави. Сега конкретно немам нешто во моментов смислено така нешто глобално што би помогнало да се реши некој проблем што го Да. има. Да, имам слушано дека имате Да. мисии нешто слетување на Марс, нешто, како беше на некој надпревари снимале такво нешто. Или како? Да, сега тој уште еден надпревар се спремаме сега. Тој ќе биде во Атина. Колку надпревари имате? Значи сакаме децата да излезат од тука. Сакаме децата да излезат од тука, бидејќи тука да се прават некои надпревари, секогаш е она Дзинго Шема, тој што го организира, неговите тимови и така натаму, и ние сакаме што е можно поголем број деца да ги изнесеме надвор. Ние како организација, пошто имаме трак рекорд, значи имаме победи и така натаму, лесно ние директно да учествуваме на некој надпревари на страна. и го користиме тоа повторно за деца. И сега еве се спремаме, лани бевме со помали деца, бевме исто во Атина на панмедитерански игри со 3 тима, каде што тие 3 тима, двата се вратија со награда за најиновативно решение и награда за најдобро инженерско решение.
Сега оваа година повторно не викат и сега ќе учествуваме со поголем број на тимови, меѓутоа темата таму е Тоа што спомнав. да, дали постои живот на дали е можно да живееш на Марс. И сега децата треба да значи многу е сериозно надпреварувањето затоа што треба да осмислиш одредено решение, а во тоа решение треба да имаш одредени технички барања. Пример, треба да имаш 5 автоматизации. Чекај, решение кој што би придонело уствари за живот на Марс. Yes. Добро. И тоа треба да направиш модел кој што треба да има 5 автоматизации, од кои што едната автоматизација треба да биде видео препознавање, кој ќе препознае нешто системот. Да, ќе те викнеме, ќе дојдеш, ќе видиш. Треба да направите робот кој што ќе Не е робот, баш е автоматизација, значи цел модел и во него треба да има нели, кога ќе дојде нешто, треба да се направи нешто кога ќе дојде, меѓутоа едното од барањата е да има и video recognition. Ете, колку се спремни децата. да дојдеш дома да ми ставиш таму на вратата, можеш вака со окце. Погледна ми да се отвара нешто. Може баш да имам дома така нешто слично направено. Што имаш бе така? Сега ќе видиш. Чекај, што Ја имаш чуеш за вратата, сега да ќе чуеш за вратата. Леле, кажи жити си. Па, сите што се моја возраст, мислам дека го имаат истиот проблем, дека мајка им, татко им не затвараат врата од соба. Кој ќе влезе? Кога ќе влезе? И кој ќе ми излезе? И кога ќе излезе не затвара врата, мислам. Добро. И јас направив као апликација ми е на телефонот, имам едно копче, нели. Кога ќе го стиснам, на вратата има као мотор кој што Автоматизација на вратата. ја влече и се затвара. Затвара вратата. Да, Преку алатка од телефон. да, преку Wi-Fi работи. Затвора без претходно да ти викат Марко, Марко. Се шалам. Ти кој знаеш што све имаш дома, а не кажеш. Ле, не ми се верува. Вау, браво. Браво, што да ти кажам. Браво. Изум. Практичен проблем и како да го решиш. Тоест, како да го решиш? Да. Од сите аспекти. Добро, се инвестирали кај нас бе у иновативни ствари, мислам, држава, генерално. Дефинира иновативни ствари, например, фондот за иновации. Не, ама сега, не, зборам за Сакаш технолошки... милиони сега. Не, да се сега разбереме. зборам за нови изуми, технолошки развој и така натаму, не знам. Маце на повисоко ниво. На повисоко ниво. Види, зависи од има одредена Еве, например, еве просто прашање. Марко, например, еве он направил ова. Дали утре кој има идеја да направи целосен робот со тело, со едно, со други и така натаму, може да очекува помош од Па еве едното од работите кучето тоа најдовме. Има фирми. да. Има фирми. Ама пак иде тоа преку фирми, значи, не иде преку... Не иде преку некој, не знам, некоја институција. Да, или тоа така. ми беше моето. Претежно иде преку. Или можеби има некаков начин кој што ние не го знаеме, ама ние го знаеме овој начин и така си го тераме. Па сега, добро. Да. Може би така е подобро. Поубаво е знаеш како со приватен сектор, пошто многу сакаме ние да соработуваме со приватен сектор затоа што од една страна ние имаме допир до знаење, од друга страна и они не користат нас како еден систем, еден хаб во кој што се прави одредено истражување, меѓутоа идентификуваат кадри и така натаму со кои што може понатаму да работат. Тоа е двонасочно. Вин-вин. Вин-вин ситуација. Да, не е вин-лус. Добро. Ајде да видим, да се вратам сега уште малце на странава. Кажи ми, сега евага има родители сигурно некој ќе гледа, што ќе гледа. Кај може да ја најде, што може да направи, како да го запише детето на STEM, кај да се обрати, не знам, све тоа е едно мало представување да речем. Значи вака, ние се наоѓаме во спортската сала. И чекај, извини, дали можам директно да се запишам на роботика? Не. Не. Ништо. Значи си има одредени Ништо. влезни степени, си има одредени влезни степени.
А по возраста, каде што постепено ги водиме кон роботика. Знаеш, имавме Добро, се шалам. случаи Претпоставам каде што дека децата, сакаме роботика и кога ќе ги внесеме, кога ќе Се ги губат. пуштиме, се губат и се обесхрабруваат. А бидејќи не е тоа што го гледале на интернет дека може, не се работи со инструкции, него напротив, како го имаме, да, треба да направиме робот кој што треба да помине, не знам, препреки. Какви тркала, што тркала, каков механизам, да, јасно. како ќе биде наведувањето, какви сензори ќе се користат. Сензори, значи има пуно работи кои што не е баш така едноставно. Знаеш. Да, претпоставам. Дури и за мене не па за дете од, не знам, За нас е уште потешко. Што не сме научени така да размислуваме. ќе премолчам. Да, ние сме во Борис Трајковски, салата Борис Трајковски, таму ни се просториите, таму ги одржуваме часовите. Работиме со деца од 5 до 16 години, за секоја возраст имаме посебна програма, не ги мешаме децата по возрасти. Значи, не ги мешаме децата по возрасти, ги држиме во мали групи, од време на време правиме уписи. Еве сега баш прошлата недела имавме уписи каде што ни оди принципот со пробен час. Значи, родителите се пријавуваат кај нас на веб страната, има таму пробен час, форма, се пријавуваат, во тој термин според возраста, нели рековме, не ги мешаме децата, децата пробуваат со колчевите, еден прилагоден час. Тоа е како пробен час, уствари. Пробен час, работат, ние правиме презентација каде што нели го објаснуваме на мајндсетот, објаснуваме одредени техники, им на лице место им покажуваме одредени техники, се договараме околу термини и така натаму. И нели, ако родителот сака да го запише детето, го запише, ако не никому ништо, пробни час, тоа е тоа и си тера, после си доаѓа во терминот во кој што сака, еднаш неделно, траат 60 до 75 минути, во текот на работната недела доаѓа еднаш неделно. После школа. После школа си има часови, баш часови, а викендите ги користиме за надпревари. Подготовки за надпревари. Како што е сега случајот. Како што е сега случајот, сега сме баш онака. Марко, од колку си во школа? Од еден. Треба да привршуваме кај иде. 11 помина. Колку брзо. Да. Кажи ми некоја порака, Жарко, вака за крај. Порака за крај, малце ние како, повеќе кон родители. Да, претпоставав. Ние како родители многу сме заштитнички насочени кон нашите деца. Да не се повреди, да не ова, да не она и така натаму, и од желба да постигнеме нешто, да ги заштитиме, правиме дури полошо, ги правиме децата да не сакат да работат, да не сакат да прават одредени работи. Оставите ги децата нека сгрешат. Нека пробат, нека пробат, барем. Само на тој начин ќе се вежба, ќе рече утре кога ќе има можност за некоја за некаква можност која ќе му излезе, нема да размислува и дали можам, па слаб сум, дебел сум, па немам контакти. Не, тргни. It's okay да сгрешиш. Тоа е мојата порака до родителите. Марко? Се согласувам со тоа што го кажа. Ти посагувам успех сега на надпреваров. Фала. На Крит чекаме прво место. И јас. Меѓу време може да поминам некој ден до STEM академија и да видиме што сте направиле. И те чекам дома, ке мене да ми направиш така Врата. Нешто. Јоцо ќе ни биде чест и задоволство да дојдете. Да, за надпреварот секако. Тоест не за надпреварот, туку за настанов сега што ќе биде на 24. Да, сега ќе дојдеме. Топ. Благодариме на присуството. Благодариме на вас. Това беше тоа.